Жителите на Каменичка Моштица не сакаат да се откажат од индивидуалните и колективните водоводни системи, градени пред повеќе години со сопствени средства. За нив е незамисливо при една сопствена инвестиција со која го решиле водоснабдувањето, сега да се приклучуваат на централен водовод и за потрошената вода да плаќаат. Село живееме, ако ни се сопре водата, да ја плаќаме, ние не може да посадиме ништо. Треба да трошоци дополнителни тоа. Па са за са нема ни да се согласиме, оти си е наша водата, средства сме дале, нема за што да се согласиме. Не знам, тоа зависи од сите, на целото население. Ако се договорат, ќе плаќаме. Ако се сите согласат и ние ќе се согласиме, не е проблем. Само ако сме ние остануваме. Во Моштица постојат неколку водоводни системи на кои се приклучени по десетици куќи, а водата е носена и по 3 до 4 километри од реката. Проблемот во селото е сега, на пример, тие што немаа вода, а има куќи. Тоа е проблемот. Е, сега он сака вода да добие, е, сега има малце спор, на пример, сега он ако добија, другите ќе однемаа вода. Понеко и тука е проблемот. Е, сега има кои треба да добијат, а, на пример, како да ти речам, некои тржат, кои има по една вода, а тржат да има иште по една. Општина Македонска Каменица не се откажува од проектот за решавање на проблемот со водоснабдувањето во сите селски средини, а со тоа и во селото Моштица. Со проектна документација за разрешување на некој начин институционално за водоснабдувањето во овие селски средини, односно за изработка на водоснабдителни системи. Можеби во некои од локалните средини, можеби индивидуално ќе имаме некој отпор, но ние сме решени дека проблемот со водоснабдувањето во селските средини, поточно за домашни и за лични потреби, мораме да го решиме заради тоа што во некои од селските средини анализите покажуваат дека нема континуиран квалитет на водата, значи често е под влијание на атмосферските, значи, води. До сега водоводен систем кој е под контрола на јавното претпријатие е изграден во селото Дулица. Инаку Каменица со средства од Европската банка во висина од 330.000 евра ја изгради секундарната водоводна мрежа, а со 1 милион и 700 илјади денари беше изграден нов зафат на Горештица, со што се реши проблемот со водоснабдувањето во регионите во градот Каменица.